Јануари, април и јуни од аспект на криминал во Штип биле најмирни, покажува полугодишниот полициски извештај. Ова се месеци кога стапката на сторени кривични дела бележи намалување од 14 до 40%. Генерално, првото полугодие од годината во однос на лани истиот период бил со помалку работа за полицијата, зашто сите параметри по кои се мери степенот на сторен криминал бележат намалување. Кај поднесените кривични пријави намалување од 7%, кај регистрираните кривични дела пат за 9% и кај сторителите намалување од 24%. Вкупно, за првите 6 месеци од годината, полицијата регистрирала 363 сторени кривични дела. Структурата на пријавениот класичен криминал ја сочинува 278 кривични дела против имотот, 42 кривични дела против безбедноста во јавниот сообраќај, 17 кривични дела против животот и телото, 10 кривични дела против слободите и правата на човекот и граѓанинот, 9 кривични дела против јавниот ред, 2 кривични дела против општата сигурност на луѓето. Намалувањето на процентот на кривични дела и зголемената ефикасност се доволна причина полицијата да биде задоволна од својата работа, но колку од нив се задоволни граѓаните? Чувствуваме се безбедно. Милицијата свака част работа си поштено, мирно. Таква милиција да има секој, бар би било добро. Па во најголем дел, речеме, си издршува својата задача и најверојатно ќе треба да работи и понатаму во позитивна списла да си ја врши својата задача за што ја наменет. Сепак, за поголема безбедност, народот си ги сака назад позорникарите. А у наши мало не сум видела многу редко да замине полицајец. Човек не сме виделе со месеци по улицата како порно шо беше. Безбедностната состојба во регионот и особено во Штип во континуитет се оценува како добра. Тоа е резултат на соработката на полицијата со сите останати институции со слична дејност, но и на континуираната едукација на населението.